Возредното училиште Цар Самел во Ресен се изведуваат градежни работи во рамките на проектот «Унапредување на енергетската ефикасност кај градби и заштита на животната средина», а реконструкцијата со енергетски ефикасни елементи е овозможена со средства од Европската Унија 0,2 милиони евра. Во посета на училиштето беше оперативниот шеф на ЕУ делегацијата во Македонија. Реконструкцијата е со цел обезбедување подобри услови за добивање енергетски ефикасен јавен објект. Така да навистина представува задоволство да се виде тука, значи во како ЕУ делегација за да помогнеме во започнувањето на работите на за имплементирање, тоест реновација на средното училиште тука во Ресен за да биде енергетски ефикасно, всушност тоа представува дел на проект кој што е дел на програмата за прекогранична соработка со Грција. Вистина овој проект кој што се имплементира тука представува еден од 38 проекти кои што се имплементираат во рамките на програмата за прекогранична соработка, се разбере да целта да се промовира енергетска ефикасност, всушност, тоа е со цел да се намали загубата на енергетската ефикасност, имајќи во предвид дека тука ги имаме и климатските услови, кои што се карактеризирани со многу, значи, врели или топли лета, ала низини, така да целта да се промовира енергетска ефикасност. Покрај другите активности предвидени со овој проект, како што беа изработка на водичи за енергетска ефикасност на објектите, до едукација на стручни лица за оваа тематика, едукација и кампања за граѓаните, изработка на енергетски пасоши за десетина јавни објекти. Во рамките на проектот ќе се заменат 130 прозори и врати во ова училиште. Во случајов се врши промена на комплетната надворешна градежна столарија на средното општинско училиште Цар Самил во Ресен, со што овој објект ќе добие зголемена енергетска ефикасност и од сегашната потрошувачка на електрична енергија од 142 киловатчасови на метар квадратен се планира и според сите проценки ќе се постигне заштеда, значителна заштеда заштеда од 35%, односно ќе се спушти таа потрошувачка на електрична енергија на 89 киловатчасови на метар квадратен, со што овој објект според енергетската класа од ниската енергетска класа Г ќе премине во Ф енергетска класа. Програмата, односно прозорите кои што беа во функција допред некој ден беа стари од 1936 година. И само со самото поставување на првите прозори се осети веднаш дека има и каква разлика. Како што спомнаа предходниците мои, заштедата ќе оди некаде до 35%, а јас тоа ви го кажав во материални средства, некаде околу 10 тонак имаме заштеда на горе. Проектот е дел од ИПА програмата за прекогранична соработка меѓу Грција и Република Македонија 2007-2013 година, која е програма за прекогранична соработка кофинансирана од страна на Европската Унија во рамките на инструментот за предпристапна помош. Програмата се фокусира на промовирање на одржлив економски и социјален развој во пограничните области, поддршка на соработката во решавање на заеднички предизвици во областите, како што се животната средина, природното и културното наследство и јавното здравство.